Почитуван заменик председателе, почитуван министер, почитувани колеги пратеници и пратенички, почитувани граѓани, почитувани медиуми. Денес на дневен ред на 39-та седница на Собранието на Република Северна Македонија се наоѓа еден многу значаен закон за вас, граѓаните, а тоа е предлог законот за задолжување на Република Северна Македонија со заем кај Меѓународната банка за обнова и развој, Светска банка, по договорот за заем за финансирање на проектот за поврзување на локални патишта. Со склучувањето на договорот за заем 23.12.2019 година, Република Северна Македонија обезбеди заем во износ од 70 милиони евра, наменет за финансирање на проектот за поврзување на локални патишта. Овој проект за поврзување на локални патишта е дел од новата 4-годишна стратегија на Меѓународна банка за обнова и развој, Светска банка, за партнерство со земјата во периодот од 2019-2023 година. Основните цели на проектот се подобрување на владиниот капацитет за управување со локалните патишта, подобрување на пристап до пазарите и услугите и обезбедување на непосреден и ефикасен одговор во случај на криза или вонредна состојба. Проектот се состои од 4 компоненти. Првата компонента е подобрување на капацитетите, компонента 2 – рехабилитација и одржување на локалните патишта, компонента 3 – подршка за справување на проектот, компонента 4 за компонента за одговор, значи во случај на итни ситуации. Поради ново настанатата состојба која беше со COVID-19 кризата во 2020 година, а се со цел на надминување на проблемите кои произлегуваа со појавата на коронавирусот и помагање на приватниот сектор во насока на заштитата на работните места, владата ја донесе уредбата со законска сила за финансиска подршка на работодавачите погодени од здравствено-економската криза. Преку компонентата 4 за одговор на итни случаи, потрошени се 37 милиони евра, а остатокот од расположливи средства за понатамошна имплементација на останатите компоненти од проектот изнесува 33 милиони евра. Целта на овој закон е да се обезбедат дополнителни средства во износ од 37 милиони евра за проектот за поврзување за локални патишта, со цел да се надополнат средствата кои беа пренаменети и искористени преку активирање на компонентата за одговор на итни случаи за исплата на платите на работодавачите за месец април, мај и јуни 2020 година. Доколку не се обезбедат дополнителните средства за овој проект, нема да може да се реализираат планираните активности и наместо 450 километри локални патишта, ќе се рехабилитираат само 150 километри локални патишта. Во собраниска процедура овој закон е влезен од мај 2021 година. Заемот за финансирање на проектот за поврзување на локални патишта, за кој колегите од ВМРО ДПМНЕ пред нешто повеќе од една година беа против негово донесување. Граѓаните имаат право да ја знаат вистината. Почитувани граѓани, токму тоа е разликата помеѓу СДСМ и ВМРО ДПМНЕ. СДСМ се грижи за граѓаните и за стандардот на граѓаните и токму во периодот на здравствено-економска криза, дел од средствата за локални патишта беа пренасочени за амортизација и полесно справување со кризата. Додека ВМРО ДПМНЕ популистички го блокираа заемот, заборавајќи дека таквите средства во нивно време, место да дојдат кај граѓаните, завршуваа во криминални проекти со вештачки надуени цени за чинење, се со цел да завршат во лични джебови. Колеги од опозицијата, вие блокирајте го законот, тоа е и вашето мото, впрочем, сега, нам секогаш ќе ни биде приоритет граѓаните и нивните потреби. Како што имавме сенс да дадеме приоритет на инвестирање во мерки за полесно справување со COVID-пандемијата, така веќе од вчерашниот ден размислуваме и дебатираме, значи да изнајдеме начини за средства за обештетување на многу земјоделци жртви од невремето кое што ги зафати во последните неколку денови. Затоа не гласале, затоа е нивната доверба и со право го очекува тоа од нас, бидејќи тоа сме им го ветиле. Тоа е и обврската на законодавниот дом, всушност за тоа сме и платени. Тоа сме го ветеле во нашите предизборни кампањи, може би тука и местото да би се постави директно прашањето до вас, колеги од ВМРО ДПМНЕ. Дали ќе добиете
веќе гласови од граѓаните, дури доволни и за опозиција, ако искрено во вашата предизборна програма, место развој, понудевте девалвација, кочење и блокирање. Како го правдете вашиот став пред граѓаните за толку важен закон, закон кој предвидува позајмица од Светска банка за обезбедување средства за изградба на локални патишта во населени места, каде и во 21 век луѓето се уште газат по неасфалтирани улици. Закон кој предвидува решавање на нивните круцијални проблеми. Дали мислевте дека со неодобрувањето на задолжувањето ќе глумите некаков патриотизам, кој ја задолживте државата со пари од буџетот на граѓаните за изградба на Белата палата, барокни фасади, споменици, жални врби, галии и така натаму? Малку ви беа и плацевите на Водно, сега продолжувате со криминал со плацеви во Делчево. Колеги од опозицијата, како заслугите од таквите инфраструктурни проекти ќе ги добијат вашите досега најслаби градоначалници во историјата на оваа држава. Градоначалници кои со манипулации и лаги веќе почнаа да се сликаат по улиците и овие проекти пред граѓаните ги прикажуваат како нивни, ќе потенцирам досега најуспешни проекти. Само по себе тоа ни кажува дека тие не се способни сами да направат нито еден проект во своите општини и за жал веќе ја трошат и првата година од нивните мандати. Првата година од дадената доверба на граѓаните со кои само ќе ја потврдат и ќе ја докажат неспособност. Но граѓаните знаат чири се тие проекти. Во општината од каде што доаѓам, во општина Ново село, со оваа позајмица од Светска банка предвидено е реконструкција и улица на Струмица со два крака во село Ново село, реконструкција на улица во Колешино и реконструкција на улица во село Мокриево. Во општина Василево реконструкција и рехабилитација на локален пат од Ново Владевци до Старо Владевци, реконструкција на улица од во Василево покрај каналот за наводнување, изграда на улица во село Градашорци. Во општина Босилово изграда на локален пат од село Еднокуќево до главен пат, изградба на улица во село Штука и изградба на улица во село Иловица. Граѓаните не смеат да бидат запоставени од нас како влада, затоа што нивните општини добиле такви градоначалници од ВМРО ДПМН. Од регионот од кај што доаѓам, ако го чинат 4 општини, од кои трите е Босилово, Василево и Ново село, каде имаат градоначалници од опозицијата, во Струмица градоначалник е од СДСМ и од авион се гледа дека само во општина Струмица продолжува трендот на модернизација и градење на општините, а во другите три тој тренд заостанува. Единствено што прават татковците на општините со кои раководи опозицијата е уништување на јавното зеленило, загадување на животната средина, партизација на институциите, именување на несоодветни раководители, бркање од работа и расипничко трошење на парите на граѓаните преку непродуктивни партиски вработувања, каде без оглас и постапка се вработуваат несоодветни, необразовани и неискусни партиски војници. Но ние, како влада, мораме да се грижиме и тоа да го амортизираме, тоа несовесно работење на таквите градоначалници, бидејќи граѓаните сепак заслужуваат развој на своите општини. Како што гледам, тоа не е случај само во мојата општина, туку слична е сликата и во другите општини, раководени од вашите градоначалници, а лидер на неработењето е вашата градоначалничка на град Скопје. Ваквото ваше кочење во вакво кризно време, во кое цените на сите ресурси растаат, дури и на дневна основа, правите и нова штета, бидејќи планираните средства за реализација на секој ден се губаат од вредноста. Значи, не треба флексибилност, итност и побрза реализација, а не кочење и пролонгирање на рокови. Почитувани претеници, владата на СДСМ цврсто стои на ставот дека на граѓаните им е потребен развој и достоинствен живот, во што ние и максимално се залагаме. А деструкција и блокирање е ваш избор, но сето тоа, нитки не спречи, нити поколеба. Ние сме дале ветување пред граѓаните и ќе работиме на нивна реализација, а вие по наредба од Будимпешта, пишувајте транспаренти, тропајте на маса, но убаво е да знаете дека повеќе од половината послушници од Будимпешта веќе се во шутка. И колку побрзо го сватите тоа, толку подобро за вас. Благодарам.